во една држава која се наоѓа во хаос, не може да има избори. Пред да даде оставка од владата на Република Македонија Дуи, јас имав напишано пред едно 6-7 часа дека оваа власт треба да даде оставка и као да ме послуша Дуи, тоа го направија после 6-7 часа и ја даде оставката. Меѓутоа, мислев дека проработи свеста на Дуи и као партија и кога ја видов што се случува, какви игри се прават, за мене испадна дека се несериозна партија и ово што го прават само ради тоа што добиат да им порасне рейтингот во нивните редови, бидејќи таа гарнитура на Дуи веќе има изгубено се што имаше како политичари во Република Македонија и сега со оваа млада гарнитура сакаат нешто да постигнат дека еве вие ќе бидете тие наредните ако победиме на изборите, ќе можете да бидете во власта на Република Македонија. Што сметам дека непознати лица и не ги ни знам кои се и немам ни право да коментирам за некој кој не го познам добро. Значи, кажав дека држава во хаос не може да има избори. Втора работа, што е многу битна, избирачкиот список ќе појдам од прво од мојата етничка заедница, од ромите во Шуто Ризари, каде има 13.000 и нешто гласачи. Сега најновата што ја прават прочистување избирачкиот список, 7.500 граѓани веќе ги нема во Шуто Ризари. Кај се што се, само еден господ знае, дали се азил или мазил, не знам каде. Меѓутоа, еве еден податок зашто треба да се одложат изборите. Вториот податок, собствената жена моја дома ја анкетират како фантомеца, гласа да секогаш, еве еден мој личен пример тоа. И заради тоа не треба да има избори. Не ради тоа, ради тоа што сматрам дека не овај нема да биде прочистен избирачкиот список и треба малку поголемо време и затоа баравме да даде оставка оваа влада. Со господинот Башев не се согласувам во една работа затоа што тиот пустец може се жители на Република Македонија, меѓутоа тие гласале кај што сакале низ Република Македонија. Ни цела Македонија со комби ги носеле од Струга, Охрид, натака кругови, значи не кажувам за државени, кажувам дека гласале низ цела Република Македонија. Тоа се тие фантомски гласачи што ги има негде околу 2000 и удрите према избирачките места, ќе видите колку гласачи донесувале тие победа на Одвадевската партија. Значи, тие кужели со комбиња, има податоци, не се хирете, скоро ќе излезе и тоа на виделина. Имаме тука специалната обвинителка, веќе е на потек, на анализа на тие работи, и дека тие комбиња, како почнувале од Охрид, кружели ни цела Македонија, Струмица, Гевгелија, нема кај не оделе. Тоа е податок зашто треба да се одржат овие избори. И тоа треба да се најде. И не може да се каже дека има 2 милиони служители во Република Македонија, кога имаме 1.860.000 осигуреници во Република Македонија. Сите се осигурени во Република Македонија. 1.860.000 осигуреници. Од тие 1.860.000 осигуреници, 500.000 имаме деца и тинеџери кои немаат право на глас. Значи во Македонија има 1.360.000 гласачи. Повеќе нема. Затоа треба да се одложат изборите, да се направи една убава влада, да прочисти ова се што треба. И податок за прочистување е осигурениците во Република Македонија. На тој начин може да се прочисти исто списокот, покрај тоа што рековме, и пописот е потребен. Благодарам.